Почитувани, добро вечер, гледате Само вистина. СДСМ преговара за новото парламентарно окрупнување на новото парламентарно мнозинство. ВМРО-ДПМ не инсистира на предвремени парламентарни избори, што е поверојатно за излез од политичкиот ќорство какво моментов. Вечерва за овие и за сите други актуелни теми ќе дебатираме со Петар Арсовски, Самил Малчевски и Владимир Божиновски. Добре дојдовте во Само вистина. Арсовски, ќе почнам со вас. Како гледате на најавите на СДСМ дека го окрупнува мнозинството, очекувате ли дека сепак алтернатива ќе биде замена за БИСА во владата? Па да видиме. Да видиме дека да се остварат прво најавите. Во моментот видовме дека опозицијата нема 61 пратеник за да изгласа недоверба. Знаеме ли во моментов колку има? Допрва треба да видиме, па најмалку 60 по сегашните најави, а допрва треба да видиме дали власта има над 61 за да продолжи да владае. Во таа смисла, сепак моите предвидувања се дека поголеми се шанси да се договорат од што да не се договорат. Имајте ги предвид изјавите на лидерите во медиумите во овој период, кај што се надзира некаква добра волја, односно политичка волја, да стапат во некаква коалиција. Наративот на алтернатива про ЕУ и про НАТО како прв приоритет, така што верувам дека во овој период поверојатно дека ќе се договорат, одошто дека нема да се. Дали можеби во овој период ја видовме денеска се најавуваат мерки кои што треба владата да ги донесе, видовме после оној, да кажам, момент на разочараност кај власта по изгубените локални избори, па потоа нели иницијатив најавените оставки и потоа неуспешната интерпелација, на некој начин како да се бајпасира таа ситуација. Малчевски, веруваш дека сега власта сепак ќе успее да го окрупни мнозинството, апропо се тоа што поминувавме во изминатиот период, а згора на се и оној неуспешен обид на опозицијата сепак во собранието да изгласа недоверба на власт. Многу прашања, ајде да ги земеме едно по едно. Ајде. Прво, ние видовме како владе оваа власт, ги гледаме нивните недемократски методи и тоа што се случуваше во четвртокот не им е прв пат. Не веќе неколку пати се повторува да тргнеме од начинот на кој што го смени уставот и така натаму, па гледаме дека нивниот наратив, нивното политичко насилие во парламентот продолжува и тоа воопшто не е во интерес на Република Македонија. Ако ме прашувате што е најдобро и што би направиле СДС за да останат на власт, се. Апсолутно се, за да може да владеат, да продолжи Македонија да тоне во корупција и криминал. Што е во интерес на Република Македонија во овој момент е техничка влада која што треба да подготви избори во некој догледен временски период. Јас ова не го зборувам сега. Јас уште од првиот пат кога почна ја прежино 1 2 3. Ја држам тезата и до крај ќе обстојам на таа теза дека оние кои што ги генерираја проблемите не може да бидат решение да, но во моментов нели имаме ковид криза, ни се заканува енергетската криза, да, имаме економската криза, дали е време за избори и што би било најдобро решение за да се решат овие проблеми? Клучен проблем е што ние последниве години имаме нефункционален парламент. Значи, ние гледаме дека секогаш тоа или е на раб на мнозинство или нема мнозинство, се одложуваат седници. Ако ние сакаме ефикасно и ефективно да се справиме со сите предизвици кои што не чекаат, а кои што се производ нова неспособна влада, тогаш нас не треба стабилно мнозинство во парламент. Тоа можеме да го обезбедиме само преку избори. Ние не можеме да дојдеме со вакви пазарења. Гледаме што ни се случува, гледаме пазарењата до каде не доведа. Дали се справуваме најлошо со пандемијата? Да, се справуваме најлошо со пандемијата. Дали имаме инфлација? Да, имаме инфлација. Дали владата лошо го менаџира тоа? Лошо го менаџира тоа. Дали имаме енергетска криза? Да. Па не ги испразнив ја хидропотенцијалите на државава. Сите езера се празни благодарение на лошиот менаџмент од оваа влада. 5 години се власт. Ако ќе земете вие во една дали е економска теорија, дали е правна, како сакате, 5 години е доволен временски период вие да направите нешто или да уништите, да уништите. Добре, нешто. Ја за истото прашање во однос на предизвиците ќе ги прашаме останатите гости, би сакала само Божиновски сега да ме одговорите. Вчера го слушнавме вице-премиерот Битики кажа нова влада Заев 3, така тој ја нарече, во која што би имало смена на 6 до 7 министри. Од друга страна денеска го слушаме Бектеши, дуи смета дека нивните министри нема потреба да се менуваат во владата. Говори ова нешто во однос на тоа како ќе се успее да се состави новиот владен кабинет по ова, да кажам, Заев 3 влада, како што ја нарекува Битики, и дали тука ја гледате алтернатива? Минатата година после изборите, нели, дуј бараше албанец премиер, но наместо албанец премиер доби Заев премиер, али ја доби владата.
Разбирате. Така да, Дуј е главната политичка сила во моментов во владата и генерално тоа што ќе го кажат треба да верувате дека и ќе се оствари. Значи, не го говорат тоа на памет. За разлика, да кажеме, од она што Заев често пати знае да го каже и после да го порекне, или да излезе за сосема нешто трето, Дуј си имаат одреден континуитет и мислам дека треба да им веруваме и дека ако Дуј не сака, нема тие министри да бидат сменети, ќе се останат, ќе се продолжат да функционират. Проблемот да, евентуално тоа би создало проблеми, евентуално со приклучувањето на алтернатива, тоа ми беше прашањето. И после изборите, и сега и пред ова гласање недоверба, значи после овие избори, ја, еве, пак ја повторам. Со овој распоред на силите во парламентот, најдобро за Македонија да седнат политичките партии да се договорат, да има некои парламентарни избори следната година, која ќе им одговара, дали јуни, дали септември, дали октомври. Се согласувам дека сега треба да се истера зимата со некаква политичка влада, без разлика кој ќе биде. Значи, треба да има политичка влада да се истера зимата. Но, уште од сега да се договорат, слушај, правиме, например, избори во септември или во октомври, или правиме во јуни или во јули. Од ако е во јули, март имаме, не знам, техничка влада, од јуни ако е септември имаме техничка влада и во меѓувреме да се постигне да речеме некаков затоа што ние реално сме постанува политичка криза, но сега повторно е зголемен интензитетот на таа политичка криза. Да се постигне барем следниве 2-3 месеци некакво примерје за да пробаме некако да го избуткаме ова што не очекува, тоа е сериозен проблем и со инфлација и со енергетска криза. Влада од Пржино, мислам дека не може тоа да го оствари. Но сега се појавува еден друг проблем во зависност од тоа нели дали алтернатива ќе влезе или нема. Ние можеме да говориме за тој чекор како ќе влезе и така натаму понатаму, но сега е битно дали ќе влезе или нема. Ако алтернатива не влезе, очигледно дека ќе мора да имаме избори без разлика дали сега, без разлика дали тоа го сака некој или не го сака. Но доколку они влезат, освен ова што се најавува нова влада, не сме таа влада да биде Заев 3. Таа може да биде влада СДСМ 3, да кажем, еве, ако си направат мнозинство, окей, нека направат некаква влада. Заев излезе и пред камери, кажа, ја поднесувам оставка. Не можете вие да бидете повторно премиер. Сваќате ли, сте го изгубиле, абе каков централен одбор, абе каков централен одбор, јас ако излезам да си давам оставка, каков централен одбор си давам оставка и толку, немам ја што централен одбор. Прашањето што се поставуваше, често пати го слушав, дали Заев требаше да ја оставка, не е вистинското прашање. Вистинското прашање е, дали Заев воопшто сега треба повторно да биде премиер на некоја нова влада од кога веќе си ја даде оставка. Тоа дали требало или не, ние можеме. Пак да не ја даде. Не ја даде оставка, излегува на телевизија, си поднесувам оставка од сите партиски и политички функции. Сега како најо? Зашо правиме најо? Еј, ќе навалам ја оставка денеска. Овакво, не знам, од негде и ќе ефектирам за 7 години. Добро, ако не се адресира до собранието, 10 години, не може да се смета дека нема поголема глупост од тоа одложување на оставката. Значи, нема поголема глупост од одложување на оставката. Нема најава. Си даваш оставка и толку. И затоа велам. Ја немам проблем. Ако си направат мнозинство, окей, но нема веќе Заев да нема легитимитет да добро. биде премиер. Арсовски, што сметате вие, сметате дека сега овие предизвици ќе може владата наспроти еве различните толкувања во јавноста дека е делегитимирана на некој начин поради изборниот пораз, дека не може да се соочи, кој е вашиот став? Факт е дека ВМРО-ДПМНЕ ги доби локалните избори во Македонија кои завршија пред неколку недели. Но истовремено, тоа никако не значи дека по дефиниција треба да ја добие и централната власт. Затоа, помеѓу другото, имаме одделни избори за локална власт и за парламентарни избори. Ако кога би било така, значи кога победата на локални избори по автоматизам би значела и централна власт, тогаш да ги укинеме и председателските. На победа на локални избори во МРДПМНЕ нека побара и председател. Тоа едното со другото нема никаква врска. Но факт е дека победата на ВМРО-ДПМНЕ ја дестабилизира политичката ситуација во собранието и затоа имаме... Мислите со она иницијатива за недоверба? Така е, го прави мнозинството на сегашната власт на стаклени нозе. И точно е дека долгорочно таа ситуација ќе биде проблематично да биде одржана. Истовремено точно дека доколку владачкото мнозинство не демонстрира мнозинство, мора да се оди на избори веднаш. Доколку владачкото мнозинство состави ново мнозинство,
со Алтернатива, со други некои партии, ако се оформи, тогаш е прашањето, ако постои политичко мнозинство, кога треба да бидат изборите. Според мене, не само заради пандемијата, енергетската, кризата енергетска во најава, инфлаторните тенденции кои се појавуваат на светските пазари и така натаму, но важно е и заради можноста за решение со Бугарија, не треба да има избори барем до јули 2022. Затоа што до тогаш имаме најмалку две шанси, едната во декември и јануари и едната по завршувањето на француското председателство веднаш во јули 2022. Лично сум застапник на тезата дека владите не треба, ако не изгубат парламентарно мнозинство, да одат на предвремени избори. Не треба СДСМ да ги закаже изборите тогаш кога им одговара нив, ниту пак треба да се закажат изборите на средина кога им одговара на опозицијата. Мислам дека треба, дека е потребно на Македонија да добие некакви регуларни интервали на владење, што најверојатно значи за СДСМ и за сегашната влада поголем предизвик во 2024. Бидејќи сегашните тенденции кои се појавуваат на локалните избори, до тогаш најверојатно ќе се засилат. Но сепак, мислам дека на Македонија не и требаат предвремени избори тогаш кога на една партија, било која, не е важно која, дали на СДСМ или на ВМРО-ДПМНЕ, им е политички опротуна. Затоа реков да седнат, да се договорат, дали ќе им одговара јуни. Како да седнат на лидерска средба, на тој формат сметате? Како сакат, дали ќе бидат јуни, јули, дали ќе бидат септември, октомври, да седнат политичките партии, да донесат договор, оке, идеме на избори, тогаш и тогаш, до тогаш, да видиме што може да се среди, техничка влада почнува, не знам за ова. Да не бидат адхок, да не биде, еве, сега немаме мнозинство, мораме да идеме на избори. Само што очигледно дека некако не гледам ни од едната, ни од другата страна некаква желба за компромис. А потребен е и необходен е во Како според вас, како проценувате, како додавме до оваа ситуација? Дали тоа беше само, јас кажав, еве, впечатокот е дека после тој првично разочарување кај сада само одизборниот резултат и најавените уставки, како што кажав, кој што и Заев ги најави на одредено време дека дојка се стабилизира мнозинството и додека не се решат некои ситуации во владата, колку да речеме на оваа ситуација придонесе, не знам дали се согласувате со дел од анализите во јавноста дека сепак ова беше избрзан и недобро промислен чекор на опозицијата со едно тенко мнозинство од 61 глас да влегува, еве да кажам, во оваа авантура за гласање на недоверба на владата. Видете, легитимно право на секоја опозиција да проба со демократски методи да стигне до мнозинство во парламентот, до предвремени избори. Тоа не може никој да му го спори. И јас мислам дека они го имаја мнозинството 61 се до ситуацијата која што допрва институциите на системот треба да ја расчистат, да видиме што стварно се случуваше тој фамозен четврток и да прекинеме веќе да имаме такви фамозни денови. Предходно беше вторник, па 27, 24, така натаму и така натаму. Но дефинитивно таа ситуација најмногу изгуби власта. Знаете како сега, во овој момент, и то конкретно власта СДСМ, убаво кажа, и се сложувам апсолутно со таа тема, дујам владеачка партија во држава, не е СДСМ. Се што кажа дујето сега се исполни во цело. СДСМ се оние кои што во континуитет ретерираат цело време на нивна штета, како што ја тоа го направија и некни во четвртокот. И тоа е едно тонење во жив песок. Како продолжат ваки со оваа тенденција, аз не верувам дека наследните избори би имале ни близко до избор на победа, каму ли избор на победа, кој што најавуваат. Дефинитивно, Заев треба да си оди. Значи, тој ја даде оставка. Какви се овие глупости? Одложување на оставката до... Тоа знаете како сега, ако сега вие сте во брак и одите дома и викате на супругата, ајде да го одложиме браков на неодредено време. Сам тоа поголема глупост, тоа нема. И ако тоа не се ефектира час поскоро, дефинитивно ке нас лагата станува уставна категорија. Добре, како и да е, сепак значи, ке нас веше, сепак знаете, политичка како, ризико, тоа ако сметате знаете, дека е така, да, не, то, не е ризик, тоа е лошо добро за обштеството. Вие не можете лагата да ви биде исправна во едно обштество. Што му кажуваме ние на децава сега, лажете, и тоа е окей, премиерот лаже секој ден на телевизија и тоа е обштествено исправно. Која е пораката која што ја праќаме сите ние без разлика каде се наоѓаме, дека со лага ага бидува. И суштина ке нас тоа е поголемиот проблем кој што веќе во континуитет не се повторува годиниве наназад. Ако се сеќавате вива, не е прва оставка на Заев, втора, трета ли, појма не више, не ги ни памтам, исто кога датумите за преговори со ЕУ, колку датуми толку оставки да веќе имаме. Така да час поскоро мора да се излезе. Јас не верувам. Значи, по мене
политичка смрт би била за алтернатива ако овој момент влезе со ДУИ во влада. Ако не влезе со ДУИ во влада, пак имаме ситуација 60-60. Значи како и да е, ДУИ мора да биде во игра за составување на ново парламентарно мнозинство, зашто сега го нема. Сега имаме влада, нема парламентарно мнозинство. Тука би сакала да ги расчистиме, ако можам да ги наречам така, интереси. Допред десетина дена, кога се објавио на ново мнозинство, на слика со 61 пратеник, бидовме потоа се предумисли Реджепи, кој сметаше нели дека ЕУ не треба да се ризикува ЕУ заради емоцијата дека треба да се сруши ДУИ на власт. Меѓутоа, како да речеме сега алтернатива би го објаснила тој чекор, тие цело време беа децени дека треба ДУИ да се замене, дека треба оваа власт, бидејќи тие смета дека не работи добро и го изгубила легитимитетот на локалните избори. И во целиот тој наратив кој што мислам постои во тој албански кампус и кај нивните поддржувачи дека треба да се замине ДУИ, би го прифатиле, да кажеме, ова преминување сега од она иницијатива за гласање на недоверба на владата во истата влада. Па, видите, мислам дека е сепак тоа прашање за политичките на партии и за нивните извршни одмори, но... Но, апропо тоа што вели Малчевски, дека тоа би било политичко самоубиство, зошто би било, еве, да кажам. Алтернатива веќе имаше еден став, имаше неколку извити, кога тие биле излажани дека на списокот нема да биде политичката партија Левица. Добро, се смени тој список. Не, се смени тој список. Мислам дека за алтернатива клучното ќе биде, клучниот наратив ќе биде сепак оваа поделба ЕУ и НАТО и дали би можело да се состави парламентарно мнозинство во кое не би учествувала политичката партија Левица, бидејќи политичката партија Левица во својата програма, објавена на вебсајтот, вели да излеземе од НАТО, дека се против империјалистичките сили на САД. Но добро, со два претенника претпоставувам не може да ја реализира таа најава. И дека треба да ја признаеме Северна Кореја. Нормално е тие да бидат политички лепрозни за сите албански партии, чиј главен приоритет се евроатлантските интеграции. Мислам дека таму треба да се бара одговорот на прашањето како алтернатива ќе го објасни своето условно речено премислување. Кога веќе зборуваме за премислување и ова со оставката на Заев, треба да се направат две дигреси. Едното е дали има политичко право да се премисли. Има. ВМРО ДПМН тврдеше дека никогаш нема да ја прифатат преспанската спогодба, па еве сега ја прифаќаат како реалност. Значи, ставовите се менуваат. Но во оваа ситуација, за Заев ќе биде пеколно тешко и ќе изгуби многу голем дел од својот политички капитал, ако се повлече од изјавата што ја даде на изборите. Тој може да ја игра во смисла на временски интервал, како што најави, ќе останам некој период, да се завртат евентуално изборите во СДСМ, да се направи некаква стабилизација на мнозинството и така натаму. Но, многу голем удар ќе биде по неговиот рейтинг, ако директно се премисли од изјавата дадена за време на изборите тука се сука. Не само за неговиот рейтинг, извини, Петја, што се убацувам, туку и за рейтингот на СДС, бидејќи Заев ја представува и сега само така, лидерја на партијата. Не збориме сега за неговиот, ако он се повлече од све, мање, помалку или повеќе... Што ни е гајле за неговиот рейтинг? Да, е битен неговиот рейтинг. Но и за партијата, но и генерално, генерално ако сада само планира да остане или и да влада со некое ново мнозинство, генерално и за самата држава како институција. Ако он биде на чело на таа држава, како носител на извршната власт, односно премиер, сериозен проблем е тоа. Затоа говорам дека не можеме тоа да го трнеме на страна, и едноставно да заборавам како што многу пати он кажал, па после се премислил и така натаму. Не, ова е сега многу сериозна работа. Очигледно дека сега целата карта на некој начин наспроти овие проблеми кои што треба да се решават, кои што ги споменав, ковид криза, енергетска криза, економијата и така натаму, е оној фокус свртен кон Брисел, што ќе донесе декември, што ќе донесе евентуално можеби и јануари. Тоа е, мислам, и главниот адут на партиите кои што нели се прогласија себе си за прогресивни, наспроти овие другите како што билат што се за регрес. Меѓутоа, што би значило тоа и за СДСМ, за власта генерално, доколку се добие или не се добие тој датум во декември? Конечно, да. Можете? Добро. Не, пошто гледаме, да си прашам. Прво сакав за алтернатива да кажам. Значи, види вака.
да бидам најумерен колку што можам. А доколку Алтернатива влезе сега повторно во владата, добро, ние сега само предпоставувам, бидејќи одлуката не, така што се доколку, најави, да, доколку, има одлука турни, да има можност да влезе и да не влезе. Доколку не влезе, се надевам ќе седнат партиите, ќе се договорат за избори. Доколку влезе, значи буквално они после ќе престанат да постојат како партија и со тоа автоматски уште истиот момент дури повторно маестрално ќе заврши својата игра и се добива чист нов мандат на следните избори. Тие се опциите. И сега ако вие велите сакате да го бутнете Дуј, а со еден чекор само му овозможувате нов мандат на Дуј. Нов мандат на Дуј, нов мандат на Дуј и исчезнување, да кажеме генерално од политичката сцена како политички субјект. Тогаш не знам. Околу сега, околу ЕО и околу мандатот за ЕО, видите, никој не рече, не ни може сега, не ни треба да имаме, мислам сум го кажал тоа повеќе пати, избори во ноември, декември, јануар, февруари, март, као прво и да не беа сите овие кризи, се практично многу тешко изводливо, затоа што може да има временски непогоди. Као кој ќе прави кампања? Сме имали во зимно време. Сме имале за жал, но генерално немаме никаква потреба. Да, тоа беше декември само 2016. Тоа е еден исклучок. Че се знае кога се избори. Од април до октомври. Тоа е тоа. Но, така да, ова што ќе се решава сега околу ЕУ, ќе видиме како ќе излезе, ќе го знаеме во декември. Проблемот е тука што тој датум веќе е најавен многу. Дали владата ќе добие, ако се добие тој датум, некој дополнителен политички капитал, не ми се верува искрено затоа што не веќе го искористија тоа на некои предходни избори. Или, датумот. Еве сега, НАТО. Добро, влеговме во НАТО, окей, сега до кога ќе озбориме НАТО? До 2028. Значи, проблемот е друг. Проблемот е дали воопшто ќе биде возможно да се оствари тоа. Јас секогаш сакам да бидам оптимист, сите веќе чекаме 30 години да почнеме преговори или некако да се приближиме до Европската унија. Бевме и пред Хрватска. Хрватска е веќе колку 7-8 години членка, не е битно, на Европската унија. Ние уште не сме ги почнале преговорите. Сите сакаме да започнат тие преговори. И она ми е смешно, искрено, прогресивни сили, непрогресивни сили. Па кој побогу не ке да започнеме преговори од политичките партии, од оние главни политички партии? Кој е против тоа? Не го разбирам прогресот. Кој е дури против ни тоа? Левица, мислам дека они се кој е против тоа? Па сега, ако земеме, многу реформи беа направени во време на владењето на ВМРО ДПМНЕ. Безвизниот режим го добивме во време на владењето на ВМРО ДПМНЕ. Имавме еден куп датуми, за жал беа блокирани од Грција. Така, односно, препораки за почеток беа блокирани на Европскиот Совет од Грција. Така да не може вие да тврдите дека некој е за, некој е против. Кај нас, генерално, дури и помалите политички субјекти, сите се за оној евроатлантски интегративен пат. Јас, на вистина, со можеби некои исклучоци кои што се многу ретки, никој не бил против ЕУ. Па и левица која што вели дека е против или анти-НАТО, не знам, не е против ЕУ. Така да, проблемот е сега друг. Во Бугарија заврши изборите. Многу е сериозна ситуацијата, иако се има повеќе шанси да се... Има да се, ли шанси тоа? Зборувам. Има повеќе шанси да се направи влада, но та најверојатно ќе мора да иде 4 партитна коалиција. И да има желба, сметате дека да? Прво идеме дали ќе се направи влада. Мислам дека има повеќе шанси него минатите два пати. Овие може да... Значи, новата, да кажем, условно коалиција која што победи, а која што е као против корупцијска коалиција, да антикорупцијска коалиција, да наречеме, од привремениот министр за финансии, така натаму. Значи, они може да ги привлечат другите. Колку ќе успеат, затоа што тука треба влезат и социјалистите, треба да влезе, не знам, Слави Трифунов, они сакаат да не влезе на турската партија, ќе беше сојузник на Бојко, и сакаат Бојко да биде надвор. Мислам дека има шанси, но и тоа, ја не верувам дека ќе успеат да го направат искрено пред крај на декември, затоа што треба време. А ова е на 14 декември. Мислам дека на 7 декември е последниот рок каде што може нешто да се... Не е така. А? Не е така. Точно е дека на 14 декември е General Affairs Council. Меѓутоа, за почеток на преговори, доволен е совет на амбасадори. Okay. Доволно нема потреба од самит или од ДАК. Но, сепак, значи, Франција го почнува председателството на 1 јануари 2022. Треба да биде пред 1 јануари 2022. Мислам дека нема време во декември да се направи тоа,
Одлуката ќе треба да донесе идниот председател на Бугарија, најверојатно, пошто тој ќе има некаква, тој ќе има легитимитет само, владата се уште ќе биде во конституирање. А позициите на Радев не се многу охрабрувачки, искрено да ви кажам. Да, особено по неговата изјава, не знам дали беше заради изборите, се извинувам. Имаме уште еден документ. Има сега во собрание има тоа неусвоено. Има еден, добро, има добре, има. Има најбитниот момент, а тоа е дека веќе има сериозен притисок од американците, сериозен притисок имаат. Јас само на тоа се надевам да ви кажам наискрено. Па. Можно е да се направи нешто. Можно е да се направи нешто. Мислите дека има шанса да се трне ветото на... Види, можно е да се направи нешто, но дали тоа ќе биде изводливо во декември за тоа што се збори нели за декември? Не, само декември морам да те коригирам. Значи, тоа не за тоа сакав една... Не, реков, дали во декември ќе биде возможно? Значи, точно е дека во моментот во Бугарија четирипартитна коалиција е најверојатна, тоа е ПП, БСП, Демократска Бугарија и на Слави Трифунов ИТН. И сите партии изјавија дека помеѓу себе би коалицирале, не би коалицирале со ДПС и со ГЕРБ на Бојко Борисов. Но ако се сеќавате една корекција на последниот самит во Брно, каде Макрон и Меркел директно зборуваа со Радев за неговата подготвеност да се тргне ветото, имаше некакви најави дека Франција би го почекала и други крајот на јануари, пред да почне кампањата за председателските избори во Франција, така што може би има малку поголем прозорец од тоа крајот на декември, ако има политичка волја. Затоа што види Макрон може да преживее и крај на јануари, а да не му се пресече со почетокот на председателската. Зашто 20 декември почињаат празниците. Така е. Сега, прашањето е дали они ќе состават влада до 10, 15, 20 декември и дали ќе може нешто да се направи и дали во меѓувреме таа позиција ќе умекне доволно за да може да се направи некаков нормален. Денови ме го слушнав, не знам дали тоа беше само заради изборите, бидејќи и Радев сега го чека и втор круг, меѓутоа на вистина безмалку скандалозно звучеше таа негова изјава. Во делот вели дека ние дека Македонија не ги почитува човековите права, од друга страна вели дека овдека се спроведува системска дебугаризација. Малте не, ние сме тука сите бугари, па сега не по македончуваат, мислам. Па тука е проблемот што ни самите се збунети и видете, вие немате некој артикулиран став од бугарска страна. Кој што сака, поготоа сега оваа година, бидејќи има им беше изборна година, овие беа трети парламентарни избори, кој што сака само си нафрла и они немаат некаков конкретен став. Изборот ни беше дека токму тие национални теми не им донесува многу гласови. Видовме како заврши партијата на Каракачанов. Македонија е лош таргет за обвинување дека не ги почитува човековите права, особено на малцинствата, кога ние имаме албанци во влада, срби, бошњаци и така натаму, базираме на нашиот трет. Но бугари во устава, што е невозможно во моментов со оглед на тоа дека е потребно двотретинско мнозинство, дел од партиите пак и бараат реципроцитет. И има уште едно прашање, дали, доколку еве у најоптимистичко сценарио нешто се помрне напред, дали Македонија пак ќе треба да плаќа некаква цена? Во која смисла? Во секаква смисла. Дали ние ќе треба да бидеме принудени нешто... Добро, но рековме дека постои декларација. Да. Нешто да платиме, што не ни се допаѓа да платиме, или она што беше ветувањето дека без никакви дополнителни предуслови ние треба да почнеме преговори.